Почитувани гледачи, добро вечер, добре дојдовте. Што добре дојдовте, добре ве најдов, нема кај да мрдате. Прибирајте се дома затоа што започнува наскоро полицискиот час и повеќето од луѓето се дома. Притисокот врз емисијата како никогаш досега не бил поголем. Имаме проблем со звукот, дали е се окей? Добро. Добивам само инструкции и се е во ред, продолжуваме. Вечерва ќе посветиме една емисија која вам, нам, мене, на сите треба да ни помогне околу тоа. Драги мои, ние сме во карантин. Тоа е исто као да си во затвор, не смееш да мрдаш, али го викаме карантин. Ете така, поубаво. Седиме дома, многу не се движиме, јадеме храна која веќе може да ни направи проблем. Во целово ова лудило со коронавирусов, оправдано или неоправдано, ќе покаже времето и историјата, мораме да работиме на собствениот имунитет. Вечерва гостим преку Skype, поточно преку Viber, ни помалку ни повеќе, мојот драг пријател Миодраг Стојановиќ, кој е председател на Сдруженијето на нутриционисти на Македонија и магистер на тема реиши пеучурките и нивното влијание врз имунитетот на човековото тело. Миодраг, добро вечер и добре дојде. Добро вечер и поздрав до гледачите на емисијата и се надевам дека со нови информации и со интересни информации како да ги надминат сите овие моменти на изолација ќе помогнеме барем за степен да ги обучиме луѓето што да прават во овие времиња кога се во изолација, нели? За да знаат како да се однесуваат и како да си го подобрат своето здравје. А знаеме дека здравјето пред све се однесува на имунитетот и подобрување на имунолошкиот систем. И како имаме ние подобар имунолошки систем, така и можеме да се справиме со сите овие болести и вируси што ни доаѓаат, микроорганизми што секојдневно, бактерии што не напаѓаат во овие посебно овие критични периоди. Така да благодарам за поканата уште еднашка, еве оставам да почне да се развива дискусијата, али пред се би сакал луѓето да внимаваат со исхраната, бидејќи знаете дома кога сте малку несвесно се движите во еден затворен круг тука и изостануваат вежбите, изостануваат смислата за храна, некогаш од паника, некогаш од досада, некогаш се имате чувство жет или на глад и не можете тоа да го препознаете и секогаш сте поврзани или сте близко до фриждерот или до кујната. Тоа треба да најдеме начин како да го исинхронизираме и да го ставиме под контрола. Сега би започнат дека сами знаеме. Да, само мал вовет. Значи, со здравствените работници со кои разговарав, сите исто велат дека главниот лек во оваа борба е имунитетот. Колку нашиот имунитет зависи од исхраната и движењето? И од што зависи? Така, најмногу зависи од самите нас. Значи, како ние приоѓаме кон одредена работа, пред све да го подобриме имунитетот, а ние сами знаеме дека ние го нарушуваме својот имунитет со тоа што премалку се одмараме, преголем стрес имаме, не внимаваме во тие моменти каква храна внесуваме, значи не го третираме, треба ние како храм да го третираме нашиот организам, да внесуваме точно избалансирана исхрана, точно да се знае во кој момент што ќе внесеме, да не се прејадуваме, да не го преоптеретуваме својот организам, заради тоа што така организмот кога е преоптоварен не може да функционира правилно, губи многу време нели на варење на храната, посебно брзата и процесирана храна, тоа го прави да го успори целиот метаболизам, а со успорувањето на метаболизмот малце по малце ние го нарушуваме своето здравје. А првиот симптом на нарушено здравје е дека стануваме без енергија, стануваме потроми, се будиме уморни, поуморни него што сме легнали, така натаму. Меѓутоа и правата комбинација на храна. Често пати ни се случува да конзумираме храна која нема хранливи или нутритивни компоненти доволно во организмот кои ни се потребни за да може комплетниот метаболизам да ни биде развиен. А сето тоа на крај ќе донесе да нашиот
организмот Мики, стане застани. тром и Последниве две дека реченици. е влез за сите Миодраг, болести. последните 3 реченици не се слушнаа убаво, имаше повторно малку застанување во програмата. Чекај, збориш, не се слуша. Момент, да застанеме малце. Да застанеме малку, јас ке, а ти ке реверзибилно, а јас малце да надополнам. Значи, во овој момент господин Стојановиќ ни објаснува врската помеѓу имунитетот и она што го внесуваме во себе и првите симптоми кога покажува организмот дека нешто не е во ред. Значи, Миодраг, оние моменти кога се чувствуваме најадено, опуштено, дремка, не се движиме многу, немаме активност и станува цел ден си дремлив, тоа е по тебе сериозна ситуација која индицира што? Што е тоа преоптеретен организам? Со што е он преоптеретен во тој момент? Повели. Немаме линија. Миодраг, немаме линија. Морав да ја прекинам програмата. Во моментов немаме добра линија. Ќе се обидам повторно да се слушнам со господинот Миодраг. Ќе пробаме уште еднаш. Требаше ова емисија, за жал гледате кај нас некако интернетов как мъке, а со Германија имавме перфектно можевме да искомуницираме. Жал ми е поради тоа. Денеска требаше да добиеме практични совети. Не се откажувам јас од интервјуто. Ќе се обидам малку подоцна да стапам во контакт со Миодраг. Во моментов се обидуваме повторно да стапиме во контакт, но ќе видиме каква е ситуацијата. Миодраг, дали се слушам? Не. Режија, го имаш звукот негов? Нема звук. Миодраг, дали во момент... Јас го слушам, да. Сега во моментов добро е. Можеме да го продолжиме разговорот. Значи, моето подпрашање, што е тој момент кога ние сме преоптеретени? Зошто премногу калории и храна не оптеретуваат и зошто ни го нарушуваат имунитетот? Значи, организмот наш, како совршена креација, си има свој циклуси. Значи, тој треба еден одреден период да ја конзумирате храната, таа храна треба да влезе во желудникот и таму да почне процесот на преработка на храната. И организмот губи многу енергија тоа да го направи. Јас го тргнав моето видео за да ја олесниме врската да не те оптеретува. Значи во програма си натаму. Продолжите, молам. Да, и кога ќе конзумираме храна, значи кога ќе почне процесот на преработка или варењето на храната во желудникот, целиот организам и е сконцентриран да се случи таа симбиоза, да се одвојат протеините, да се добие енергија во организмот и сите оние витамини, минерали и нутриенти, и тогаш организмот е во таков процес. Ако ние постојано јадеме на секој 15 минути, половина час, саат време, значи премногу ќе го оптоваруваме организмот тоа да прави, ќе нема време кога да се релаксира, кога да ги направи сите оние останати метаболички процеси. И затоа е потребно ние кога ќе земеме оброк, помеѓу два оброка да има 3, 4 до 5 часа растојание помеѓу оброците. Така да ако вие почнете во 7 часот наутро, треба да завршите вечерта во 7 сати навечер и да имате после тоа одмор каде што организмот ги прави сите оние своји метаболички функции во организмот, ги подвојува материите и го релаксира и го чисти организмот. И наутро нормално треба да имате прочистување на организмот, тоест isfрлањето на фекалите. Дури е потребно на секој 6 часа тоа се случува.
Прашање. Еден од поголемите проблеми што се јават кај луѓето е остипацијата или запекот, народски кажано. Па да не кажам секој втор човек го има, заради тоа што си го преквитува опрата, тоа е страшно и тоа што вие држите токсини, да не кажам фекалии, држите во организмот, од кои што се развиваат и другите и страшни болести и така натаму. Така да све што имате во цревата е упринцип она од што сте вие. Организмот водата ја црпи од дебелото црево за вршење на своите функции, така да можете да замислите ако во цревата ви се наоѓаат фекалии, каква вода и каква течност ќе добива организмот за вршење на своите функции. Тоа значи дека вие воопшто не можете да сметате од тука ви доаѓа таа премореност, тешкоти, не може да функционирате, умор ви доаѓа, когнитивните функции, размислувањето ви се намалува и така натаму. Значи, во право се оние кои јадачките, таков си оти си полн со така. На шега на страна ме интересира една работа. Често пати кажуваш дека оброците треба да ги имаме на 4 сати и да знаеме колку калории внесуваме. Апсолутно. Во меѓувреме, што е оброк? Дали течноста е оброк, дали супата е оброк, дали кафето е оброк, дали чајот е оброк, што е оброк? Дали 4 сати треба на воздух да сум исклучиво? Ај малце тоа да го објасниме, бидејќи обично велат, Миодраг обично велат, ја на пример со твоја помош ослабев многу, сега качив многу, но забележав дека приказната со внесување на течности тотално не функционира кај мене. Кога намали внес на течности, јас се чувствувам и подобро, значи некаков и тој баланс. Некако изгледа, знаеш, многу се истурка тоа 2 литра течност. А колку манџа си испил, а колку чај си испил, а колку супа си испил, а колку течност има у таа салатата. Мислам, тука сега за оброците течноста, што е еден оброк, например? Значи, оброк е кога внесувате нешто што ќе го џвакате, што ќе го преработи во устната шуплина и после тоа полупреработено ќе се спушти во желудникот. Значи, тоа е оброк. Значи, течностите како што се водате, тие се само додадат, значи не може тој да биде оброк. Супата може да биде оброк, заради тоа што нормално супата ја соџвакувате, супата содржи и други работи. Значи, ако е пилешка супа, ќе содржи и делови од пилешко месо. Ако ќе содржи фиде, ќе содржи морков, ќе содржи некој друг зеленчук што е внатре. Значи, тоа го преработуваат. Кафињата, чаевите... Кафињата, тоа се све пијалоци што го подобруваат, да кажам, здравјето кај луѓето. Например, со едно кафе вие ќе добиете енергија, нели, ќе се забрза пулсот и така натаму, меѓутоа и со кафето не треба да се претерува, не треба повеќе од 2, максимум 3 кафиња да испиете. И тоа треба да видите кој вид на кафе. Нормално кафето не треба да се меша со млеко, бидејќи е лоша комбинацијата. Меѓутоа, денот треба да го почнувате со вода. Значи, секое станување вие треба прво, бидејќи дехидриран, вршејќи своите метаболички функции, вие се дехидрирани од сабале, прво станување треба да се испие 1 до 2 чаши вода. Значи, тоа ви се по 0,2, веќе 0,8 сте испиле од дневната доза. Па потоа, во текот на денот, зашто вода не се пие после оброк? Бидејќи ги растварат ензимите кои се стварат за разложување на храната. Повтори малце и обширно ова, зошто не се пие вода после оброк? Чекај, ние сме учени и имаме некоја традиција и сегде, додека јадеме, пиеме вино, пиво, вода, тоа ни помага во џвакањето на храната и така натаму. Што ти советуваш? Значи, и научниците и сите испитувања во областа на нутриционизмот и на здравата храна кажуваат дека течноста, тоест водата треба да се испие однапред и да се направи, бидејќи водата не се задржува долго во желудникот и така да немате проблеми, малце ќе направи благо пополнување за да не можете и повеќе храна да ставите, меѓутоа е доволно тоа. Значи вода требате некои 20 на минути да испиете пред оброкот, а после оброкот заради тоа што вие ќе направите во стомахот кога ќе влезе храната, треба таа храна да се разложува, нели? Се лачат ензими кои разложуваат храната. И вие ако додадете уште вода, тие ензими се разблажуваат и веќе имате проблеми, чувствувате надуеност, чувствувате тешкоти и така натаму.
Значи, сем што треба да ви биде избалансирана исхраната, треба и во количината, треба да внимавате и што внесувате. Исто така и овошјето не се зима после оброкот, бидејќи тоа... Чекај, уште за оброкот, не улетуј за ово. Значи, бурекот која го јадам, да не локам јогурт. Апсолутно, апсолутно. Значи, јогуртот треба пред тоа да го испиете. Фала што се јави, пријатно, не ми се свиѓа муабе, чао. Гаси, доста беше емисијава, имаме проблем на линија, ало, како тоа скара без пиво, на што личи? Шега на страна, ние сме научени, значи, сувата храна што ќе ја внесеме, ја морам да ги повторам твоите реченици, ги повторувам само, значи, сувата храна, да не ензимите ја варат, а ако внесуваме течност, ги раствораме тие ензими кои треба добро да ја сварат таа течност. Апсолутно, точно така. А нашите навики полека треба да ги надминуваме. Втор проблем кој ни се јавува, тоа како што каже, е прекумерното конзумирање. Нели, те пиво, те ракија, те не знам што таму и така натаму. Например, во Италија ракијата е пиет како дижестив на крај на оброкот, а ние секогаш ја пиеме од почеток, нели, заедно со салати и така натаму. И тоа е можеби добро на почетокот, така, грапа, Тоа е сите тие работи полека мораме да ги смениме. Многу често, најчесто луѓето се повикуваат, па дедо ми правеше така, па живееше ова. Овој правеше онака, на минатото многу се навраќаме. Меѓутоа морам еден податок да кажам кој циркулира. Луѓето во минатото многу повеќе биле гладни отколку што биле сити. Значи, тој ќе отиде на поле, ќе работи цел ден таму, ќе има еден оброк, никош нема 2-3 оброка таму, колку да ги задоволи своите потреби. И луѓето и навечер порано си легнувале и немале обилни вечери. Тоа ќе се подкаснал нешто малце, најчесто биле тоа ферментирани производи, дали тоа ќе било кефир, дали ќе бил некој облик на јогурт или комбуха, и ќе легне и така да, и затоа луѓето биле подолго вечни, бидејќи не биле преоптовари, не го преоптоварувале организмот со храна. А секогаш кога организмот преоптоварен со храна не може да функционира, бидејќи нели бара релакс, бара да има, и затоа и постите се добри секогаш да биде. Има сега пости дури наједноставен пост 3 дена, на пример, од 7 саат вечерта да не јадете до другиот ден до 10 саат. Што и како возможно, нели? Можете да пиете вода, можете чаеви незасладени, и тоа 3 дена само тоа ќе видите како ќе ви се врати енергијата, како организмот поинаку ќе почне да функционира. Значи, сите тие работи се научно докаже, испитувањата се до таму дојдени да луѓето веќе сугерираат пости. Сем невен или што имаме ние великденски пости, пред тоа имаме божични пости и така натаму. Тоа е добро направено, можеби. Но во овие пости проблем е што, прво, многу погрешно се разбира тој збор, се идеме во една друга сфера. Пости значи воздржување од храна. А овдека имаме кифлици, геврече, бурече, постно, симит погача, па манџичка, па оривче, и тоа е огромна количина на скроп. Луѓе едноставно не прават дистинкција што во суштина, они не знаат. За нив ориз е една работа, леп е друга работа. Во суштина и лебот и оризот исто и основа има, тоа е скробот. Така. И сега седиме дома, изнакупувавме брашно и зејтин, со брашно и зејтин што се прави? Све, само тесто. Тесто, али добро, ако е интегрално брашното и треба да има внес на интегрални намирници, дали се тоа во облик на паста, ќе кажев, во облик на тестенини, или тоа лепот интегрално брашно, дали е тоа хељда, дали е тоа ржано брашно, или цело зрно, тоа се интегрално, што е све интегрирано внатре. Значи, мора да се води внимание заради корисните состојки што ги има во целите зрна на пченка и пченица. А што се тие корисни зрна? Тоа се влакната во суштина. Влакната, така. Значи целото не се љушти, не се вади ни една состојка од нив и целото се мели. Затоа има повеќе хранливи состојки, тоа помага на дигестијата и така, и перисталтиката се
се средува со тоа обавезно, нели? Зборевме. Сакаш да ми каже, ај во суштина вака да го разглобам, бидејќи вие сте стручен, вие во суштина ни кажувате да јадеме што помалку обработена храна, значи колку е храната пооригинална, организмот тогаш повеќе се мачи, нели? Зборевме дека сакаме да го релаксираме организмот. Како сега, кога свежата храна и тие влакна кои се тешки за варење, па помагаат од друга страна. Малце ми е тука конфузно се едно од друго. Значи, све во количина, значи, вие кога ќе јадете свежо овошје, организмот е навикнат на свежото овошје, не е навикнат на трансмастите и на преработената храна, бидејќи се исцрпува да ја доработи организмот. Тука е исцрпувањето, а ништо не можете да извадите од неја. Заради тоа што извадени се сите нутритивни вредности од чипсот што имате вие хранливо таму. Тоа се некои си парчиња на компирчиња натопени во зејтин, така, или во оние додатоци. Али душево ми е супер. Седам, не искачам, лоша програма, пушташ Дебелиов на телевизија, јаде бурек и така натаму. Што да правиш друго? Земи чипсот и пиво и супер. Мене ми е супер. И онака колку посолено или колку поблаго, доаѓа едно смирување. И нема нервоза, не ми бара организмот, не сум гладен. Зошто да не продолжам така? Така, во правот си, многу е работено на вкусовите да се погодат, така да ке луѓето кога се погоди вкусот во секунда, тоа го зима, се одлучува за тоа, затоа што ако го направиле тоа да нема добар вкус, никој нема да го зема, нели? Или Кока-кола се напиете, или во Макдоналдс да пробате хамбургер, чизбургер или веќе не знам што и така. Една пица, литро Кока-кола. Па еве да ти го покажам ја мојот колега, изгледа боле и од мене и од тебе. А само на пица, али види, може тоа оти пицата е на дрва праена, може тука има нешто. Може, тоа се има. Може би интегрална пица и така натаму. Да. Меѓутоа и дабово дрво да е така од поздравото. Дреново дрво печено. Значи советите одат до таму да и ти на самиот почеток најави, бидејќи храната све повеќе станува во функција на парите и луѓето све гледат како повеќе да заработат на тоа, а помалку да се грижат за нутритивните вредности што ги има. Дури и нели, сега знаеме дека во 12 месеци во годината имаме ние патлиџан, имаме краставица на пазар и така натаму. И сега тоа начинот на кој што се одгледува е малце, нели, тоа се фоли, пак каков производ се добива, тоа веќе знак прашање. Од причини што храната веќе и од самата земја, почвата веќе не може да ги исцрпи, да ги добие сите оние нутритивни вредности, затоа сме приморени ние да земеме додатоци суплементи, кои што фино ќе допринесат да ние ги имаме во секој момент, ги имаме оние нутритивни вредности кои се потребни за организмот, како што се макро и микроелементи, како што се витамини, минерали што се наоѓаат во производите. Од светските истражувања покажа дека решито и кордицепсот се едно од најпотентните медицински печурки кои ви дозволуваат на еден природен начин да ги вратите сите оние макро и микроелементи, витамини, минерали кои ви се потребни на организмот. И тоа се зимаат нормално во количини согласно на вашите потреби и согласно на возраста во која се наоѓате, полот и нормално дневните активности. Ај запиши таму прашање кој ќе одреди колку ти треба за тоа кога ќе дојдеме. Еве да. Сега сме во една ситуација да идеме, не секој ќе земе и кордицепс и некој ќе земе лимуни, некој ќе земе лук, некој ќе направи нешто за свој. Но во оваа ситуација домовите се преполни со се, најмалку со свежо овошје, затоа што не одиме сега по маркети често како што одевме, нели, заради целава ситуација, и ги се купува леп, сирење, месо, кој пости, кој не пости, тие што постат се на компир, на ориз, на граф, и така натаму и така натаму. Децата ги задоволуваме нивните потреби со сокови
кој искрено да кажам, ти можеш да ме демантираш колку сакаш, но ја велам подобро е Кока-кола да му дадеш, одошто овие сокови од тетрапак што се на полиците кои се да, Кока-кола Зеро е поздрава по мене одошто оние сокови кои во суштина нели 100%, во суштина е тоа сируп на растварање со многу вкус. Тоа е моето мислење и сум убеден во тоа. Но еве да почнеме прво со децава. Во оваа ситуација кога не се надвор, не трчаат, затворени се дома, телевизор, на мобилни телефони и така натаму. Што можеме да им препорачаме, што можат сега родителите најдобро да им понудат во оваа ситуација, а немаме нон-стоп свежо овоќе. Јаболка има, тоа знам дека има јаболка. Има јаболки, портокали. Значи, се уште и на отворените пазари има доволна количина на јаболки, портокали, сега се и зелени салати, има ротквици, се уште може тиква да се најде. Кај те јаде дете тоа кога дома се меси, значи отварам социјални мрежи, се надпреваруваат, кој поише се здебелил, кој поише направил некоја суканица, пица направил, замесил лова, кој каква манџичка мрсна со брашненце, со запршка. Значи, просто е, во овој момент е надпревар, нели, сготвив ова, сготвив она. Така. И така, ќе биде уште пар недели, но што не очеку... Да, првин за децава е да видиме. Значи, за децата све нека се ограничат количините. Најбитната работа е да се ограничат количините и оние што се грицки да се исфрлат скроз. Значи, добро е да се направи една домашна супа, дали е тоа пилешка, дали ќе биде јунешка супа, да се направи некоја си чорбичка од зеленчук и така натаму, сега го има во изобилие, дали ќе стави морков таму, дали ќе стави блитва и да се направат навики кај децата. Зашто најголемиот проблем што навиките дома се стварат, не се стварат на улица. Значи на улица се јаде брза храна, а дома се ствараат корисните навики за децата. И лесни телесни вежби децата можете да ги заиграте. Значи сите во ходникот може да направат 2 линии, 3 линии, па да ги прескокнуваат или да протрчат од една линија до друга, па за колку време тоа ќе го направат, можат со расширени раци и нозе да подскокнуваат и така натаму, сето тоа да биде во облик на игра или да си додаваат топче. Значи децата многу побрзо ќе се заиграт, само треба волја да имаат родителите да направат некои си интересантни игри за децата. Исто така за да ги одвојат. Па еве ви кажа со додавање ја предлог да кажам. Аха, да, предлог. Еве како диск-џокеј. Значи, нити се разбирам у вежби, ме мрзи вежби, ама затоа ако пуштам... со музика. Да, така? Ако пуштам домашно диско, и тоа диското уште да е со оние добри рок работи, например Нирвана, баш денеска ја слушавме, Металика, брзите песни, па со тресење, со викање, со скокање, со шутка, со све онака. Така. Мислам, добро е во денот еднаш да се испотиш барем 15-20 минути на некаква таква активност. Што викаш ти за тоа? Апсолутно се сложувам со тоа. Значи, секоја активност, посебно во овие услови кога сме затворени едно друго, и треба и да проветрите малце дома, да влезеш свеж воздух, ама со децата ги знаат сите игри, децата сами ќе ве насочат која игра нив им е најинтересантна. Дали е тоа додавање балон или додавање топче или подскокнување или шизење. Да, ама све тоа на мобилен го прават. Па добро, се не може да шизи на мобилен. Може да, али тешко се одвојува. Тоа треба значи дома да се изгради еден таков став и карактер, како и за исхраната, така и за вежбите. Што се ризиците ако ти даваш совети, повеќето сега седат, чепкаат нос. Што ви е тупа, чекаме. Тоа е тупа, тоа, она, добро, ајде, знаеме, ќе биде. Да. Но, ајде кажи ми, што се ризиците, што ги чека луѓето, бидејќи ова ќе трае повеќе од месец дена, како што гледам, ќе останеме дома, храната ќе остане иста. Што се ризиците, значи поздравјето на човекот со ваква храна, која и со олку малку физичка активност? Значи, што нема физичка активност и премногу се внесуваат храна како енерген, тоа се калории, организмот веднаш на премногу калории и премногу храна и шекери ќе почне депоа да ствара. Бидејќи кога ќе дојде во желудникот, да кажем шекерот или јагленот хидрат,
прво нели мозокот распоредува на кого што му треба. И ќе кажат мускулите, нас не ни треба, така, ние имаме доволно. Мозокот ќе каже, и мене ми треба, имам доволно. Органите други ќе кажат, и нас не ни треба, и што ќе биде следното, само да се ствара депоа. Депоата ги стварат оние... Што најдов две депоа кај мене, Памела Андерсон не ми е рамна. Ама без силикони. Така, значи со тоа кај депоата, кај масите е исто така проблемот што се собираат и токсини. Значи вие на некој начин ќе створите токсин. Па тој токсин после ќе ви ги стварат другите проблеми. Значи вие морате да направите еден распоред и еден ред и во исхраната и во активностите за да се заштитите самите себе и за да заштитите и околината и да го заштитите вашето семејство. И да не го оптеретиме здравствениот систем. И системот, ма и сами ќе се оптеретиме. Што се ризиците? Кон какви болести, заболувања води? Па ете, ви кажат прво што кога немате вие активност, прво што ќе ви се јави, нели, холестерол ќе ви се јави зголемен крвен притисок, кардиоваскуларни заболувања, проблемот што вие, диабет ќе ви се јави запекот. Запекот се јавува кај секој втор човек. Веќе немате некој си човек кој има добра перисталтика или дигестивен тракт. Сите има, дали е тоа од стресот, дали е тоа од оптеретување, дали најчесто е тоа комбинација од лоша исхрана, од прекомерно седење, мала активност, храна без нутриенси и така натаму. Тоа е огромен проблем кој го окупира светот, а не окупира само нас. И не знам, бидејќи ви кажа, вие кога ќе влезете во продавница, добро го кажа ти тоа, дека ви пишува едно, у принцип вие купувате друго. Значи таму ви пишува нема засладувачи, а уствари има засладувачи. Нема тоа, уствари има. Нема, значи вие не знаете што купувате. Зошто? Сакаш да кажеш дека многу од тие декларации лажат, ние не можеме да ги провериме? Па или се има двојно значење или има значење кое Ајде помогни ни малце да разбереме. Да го толкувате, така? Ајде. Значи ви кажува не содржи додатни шекери, нели? Може би не стават они додатни шекери, меѓутоа самиот процес на правењето е полно се во кетчапот, ако таму не пише дека не содржи шекер, мора да стави шекер за да се одржува повеќе. Да, и тоа количината на шекер е скоро нешто помалце од мармалад. Тука да се разберем. Значи, кетчапот е солен мармалад. Има огромна количина на шекер. Тука да се разбереме. Значи, шекерот го детектираме како еден од најопасните работи кои сега ги конзумираме во ова. Шекерот е првото. Зошто шекерот е толку опасен? Па нели тоа се јагнеј хидрат, тоа еднаш ви ствара депоа, вие стварате, значи организмот има потреби нонстоп од шекер, за да може мозокот да ви работи добро, имате потреба од шекер. Меѓутоа таа количина не е неограничено дека вие може да взимате. Точно треба да се знае колку. Вие во организмот, во мускулите, секое време имате околу 400 грама шекер. Кој обкружуваат и мускулите. Сега вие ако не го трошите тој шекер, тој ви ствара депоа. А депоата ви се масните наслаги што ви се стварат. Масните наслаги прават да ги добиете сите оние кардиоваскуларни заболувања и да ги добиете оние отежано движење, отежано дишење и така натаму. Значи вие имате огромни, после не може да функционира срцето, треба повеќе да пумпа, го оптоварувате и срцето, ги оптоварувате бубрезите, дигестијата оптоварувате, значи имате само проблеми. Значи еден податок да ви кажам кој циркулираше до 50-тите години од 1950 до 50 година, просечно конзумирање на шекер по жител било 5 кг. Да во денешни услови тоа преде на 65 кг шекер годишно. Значи тоа е веќе енормни значи не е тоа зголемено за 100%, тоа е за 1000% зголемено. Ај кажи ми, еве сега да идеме нешто друго. Бидејќи секогаш кога имам емисија со тебе, работам со колега кој се смее 3 пати поише од тебе на нашиве муавети. Пошто додека ја и ти збориме, он ќе изеде една пица, ќе испие литро кока-кола и ќе изеде едно чоколада. У добри години е, али никакви не таложи, нити има било какви здравствени проблеми, нити му се покажа. Како може
некои ликови, а сигурно не е единствен, а нема проблеми ни со констипација, нема проблеми ни со холестерол, ни срцеви заболувања, едноставно никаков проблем. Јаде можеби еднаш дневно, претпоставам дека еднаш дневно јаде, така ми кажува, ќе се изнајаде и после тера цел ден нема никаков проблем. Значи тоа се вика добар метаболизам дека има и не внесува премногу. Што е тоа добар метаболизам? Бржи од метка, јачи од полиција? Така нешто што да. Дека се тоа организмот успева да го соглава многу брзо, да го распореди и да функционира како што треба. Зашто? Зашто кај него е така, кај мене не е така? Заради тоа што, например, ти во денот јадеш 3, 4, 5 пати, може би се пообилни твоите оброци во однос на неговите. Он може би потребата од јаглени хидрати и од шеќер ја надокнадува со тоа чоколадо што ќе го изади и така натаму, што организмот и така има. Како да знам колку трошам со мојата физичка или нефизичка активност за да знам колку да внесам? Тоа веќе може и во калории да се вака. Значи вас дневно ви е потребно отприлика на просечен човек некои 2.500-3.000 калории дневно за да може да функционира. Со самото работење на метаболизмот, организмот троши негде од 1500-1800 калории, така да другите треба вие да ги потрошите со умствена работа, со физичка работа, со движење и така натаму. Така да значи да не идам оние крајности, нели? Ако човек работи у рудник или работи на нива, физичка работа, има неограничен внес на калории, бидејќи на вистина така 4.500 калории, зависи колку е потребно. Оти ќе ги изгори. Така ќе ги содаш, мускулите работат, нон-стоп има контракции, така натаму, како ќе ги изгори. Како ти знаеш, Мики, еве ти како знаеш, ти си председател на Джудо Федерација, на страна се да не ги набројувам. Генерален секретар на Джудо Федерација. Генерален секретар, а касата ки тебе? Па не, ке багажникот. Како, например, ти знаеш со која вежба колку калории, или можеме сето ова веќе постои спрема тоа години, тежина и така натаму, можеме да си направиме една пресметка дека наш 4 километри обична прешетка ќе ни потроше 200 калории. Па ако изедам пола чоколадо со 1 сат ќе го потрошам. Ќе го потрошам, така. Така ли е? Значи веќе имате точни пресметки, веќе во смарт телефоните имате точно ви пресметува колку калории губите со одење, колку калории губите со трчање, со брзо движење, со возење точак. Веќе имате и листа на јадења измерени точно во грамажа, кое јадење или кој оброк колку калории ќе ви внесе. Тоа посебно го имаат пресметано дијабетичарите, бидејќи тие морат нели после тој инсулин да земат, точно дали знае треба да колку земеме пример, често сум забележал дека можеби најздравиот начин мене за исхрана ми е да ги следам како што прават дијабетичарите. Па во принцип да, они се најпримерни бидејќи зависат од пресметката што ја прават на јаглени хидрати и на внес на шеќери нормално дозволени и морат секогаш да водат бидејќи можат да добијат нормално и оној што е инсулински шок, нели да преде во хипо или во хипергликемија, така натаму. Затоа тие редовно прават пресметки и точно знаат и добра ти е констатација да тие можам да кажам дека се најпримерни од сите кој станува збор за болести кои у принцип немате некаква си болка. Оние што имат на пример повишен притисок и тие би требало да бидат дисциплинирани, меѓутоа се недисциплинирани, нели тие како ќе им дојде моментот, така се однесуваат. Иначе, пресметката на калории е една од битните работи согласно физичките активности. Меѓутоа, секоја физичка активност дневна од 30 минути ќе ви го подобри и метаболизмот, ќе ви го подобри расположението и вашата состојба ќе ја подобри. Прашање. Така да, ајде. Нашите не сопруги, не смеам да кажам, нашите сопруги се прекрасни ово она. Тетките, бабите и така натаму што ги имаме, по цел ден готви, чисти, прави, наукај се. Зошто, како се прави разлика и во што е разликата помеѓу физичка вежба и зошто оние домашни работи едноставно не успеваат, знаеш како имам впечаток, дека тие жени што се занимаваат претежно со домаќинство
и така натаму или едноставно повеќе како да се трошат одошто да се рекреираат, бидејќи рекреација значи да се обновиш себе си. Значи пола сат ако стварно се испотиш убаво, повеќе ќе ти направи добро одошто цел ден со метлата чистиш, бришеш и така натаму и така натаму. Зошто е тоа така и сум го забележал низ децении кај роднини, кај пријатели? Нашиот организам како една совршена креација може да издржи некои си физички напори кои му се во ритам. Значи, вие секој, за да се дојде до трошење на калории и за топење на масти и така натаму, морате 20 до 30% повеќе од нормалното одење или од нормалните активности што ги прави еден организам, да ги правите за да дојде до точно согорување. Домакинките веќе тоа им станала рутина и организмот веќе е подготвен за таа рутина. Таму нема некои си брзи, цел ден ќе сецка, ќе прави се нормално тука станува. И на крај на денот уморна сум, или доаѓа од работа, цел ден работа, биле у канцеларија, нели администре, уморна сум, а пак како... Тоа се психофизички е тој умор и нормално стресот што им доаѓа. Меѓутоа, еден од поголемите проблеми е што нема добро избалансирани оброци. Значи, треба да имате вие добро избалансирани оброци за да можете точно според вашите активности. Многу често пати ке домакинките, нели, кога децата нема да јадат, пони ќе си го дојадат, па кај ќе си го дојадат нивното, па и од децата ќе дојадат. А и тато ќе касне, огин да го изгоре. Така, нели, па направила кифлички, па да пробам од кифличките, па направила ова, ајде да пробам и од ова дали е добро и она со чести. И после седнала, види колку изедов мало оброк. Да. Или еднаш дневно, од што нема ти, тоа е исто проблем. Еднаш дневно ќе јаде, бидејќи нема време да направи ништо. Еднаш дневно ќе јаде, која јаде еднаш дневно, тогаш има проблеми, бидејќи организмот влегува во таа алфа состојба, во која што се плаши дека нема да добива редовно енергенс, тоест нема да добива храна редовно, и кога нема да добива храна, тој веднаш прави депоа. Тоа е поголемиот проблем. Како тоа, ако влегува у таа алфа состојба, тоа значи он стопира, ги складира овие. Па како функционираме? Зошто кога влегуваме у алфа не паѓаме у несвест? Ја продолжувам, цел ден не јадам ништо, не осеќам глад, супер се осеќам. И кога ќе дојдам дома, мртов гладен, ќе го изедам колегава со се. Значи, тоа е она што кажам, тоа се оние внатрешни аларми кои ги вклучува организмот. Ама зошто функционирам? Значи, што он исклучува, како имам енергија уште да функционирам, и мозок, и тело, или се збрла? Значи, он ако не внесува во точен ритм, заради тоа што целиот универзум е направен да функционира во некаков си ритм, нели? Како што денонокие е тоа саатот, минутите, така и внатрешниот часовник, биолошкиот часовник има свој ритм. И вие морате во еден одреден ритм, како што имаме ритм на кога сме будни и кога спиеме. Значи, не е нормално ние навечер да сме будни, а преку ден да спиеме, заради тоа што денот е направен за да се движат луѓето. Алфа состојба доаѓа... Има ли поубава работа? Види се, денеска доаѓаш и баба направила гравче, па со салатичка, па она меконо бело лепче, вака, па го бацуеш, па ќе направиш по паричке се. И кога ќе се изнајадеш, кога ќе се издригаш, кога ќе земеш едно пивце и кога ќе легнеш да одспиеш, па има ли нешто поубаво од тоа? Така. Навистина, тоа е добро, меѓутоа не треба често да биде тоа, така, навистина добро. И кога организмот не му се внесува енергенс на одреден период, тој го вклучува внатрешниот аларм и почнува да ја штеди енергијата. Викам, ја штеди енергијата, а вие ќе внесете еднаш ќе ќе штеди оваа енергија заради тоа што не знаеме у наредните 6 или 12 сати дали ќе внесеме повторна енергија. И вие во принципот на слабење треба да го залажувате организмот, нели, со оброци кои не содржат јаглени хидрати, кои содржат протеини повеќе, за да не ги складира јаглените хидрати и шеќерите како овако, да ги користи протеините. И кога вие во еден точно одреден период на 3 на 4 часа внесувате енергија, тој работи опуштено и работи добро. А почне му се стопират или му се наруши тоа, тогаш настануваат сите оние проблеми или позната како алфа состојба на организмот. И, нели, добро е тоа што го кажат, да дојдеш да се најадеш, па да си легнеш, да одмориш и така натаму, меѓутоа е тоа проблем, тоа не можеш често да се издржи, бидејќи тогаш доаѓа до тоа нагомилување на депо.
кога дојдов во вашиот хелт клуб, Да. со мојата претерана негде 120-30 килограми, ја бев во таа состојба каде што не можев да спијам повеќе од 4 сати, а да не се разбудам и да станам да се дојадам. И немав контрола што јадам и колку јадам, само да легнам за да можам да се отспијам убаво. Зошто се случува тоа? Една работа и зошто таа постојана глад се јавува? Како и како да се надмине? Значи зошто Значи многу често луѓето не можат да направат кога добиват, кога влегуваат во таа афа состојба, не можат да препознаат дали во моментот се гладни или сте жедни. Значи често пати се случува да жета ви се помеша со гладта. Пробајте било кога сте гладни, пробајте се напиете една или две чаши чиста вода. Тогаш ќе видите дали сте вие гладни или сте жедни. Често пати се дехидрираме премногу и ни се помешуваат тие работи. Али точно во интервали кога ќе внесувате храна, вие никогаш нема да имате после потреба да се дојадувате. Седнувате, се најадувате, станувате 3 сати, после тоа или 4 го внесувате следниот оброк, значи имате 3 главни оброка и 2 ужинки да имате и вие сте одлично. Нормално треба уз тоа да имате доволно зеленчук, да имате доволно овошје за да можете да внесете макро и микронутриенси и да внесете витамини и минерали, што е најбитно. Али често пати, многу често тоа ви се случува дека луѓето не препознаваат и организмот не може да си го препознава. Прво треба вие да си го научите својот организам да го препознавате кога што му фали. Како? Али со тие Како? Па тоа прво што ќе пробаме, првиот трик што ви го кажав е да пробате дали сте во моментот повеќе гладни или сте 2 чаши вода напите. 2 чаши вода. Видите што да. И ќе видите дали понатаму. Ама србите како викаат? Вода у ципелу не ваља, а камоли у стомак. Добро. Зато пиемо пиво и ракију. Да, за пиво, за ракија е добро како дефиниција, така натаму. Се шегувам, да. Значи, добар трик, 2 чаши вода и после колку? 5-10 минути да видиме дали гладта ќе се смири? Обично 20 минути е потребно да дојде таа информација. Ти 20 минути не се преживува? Па се преживува, ќе видите кога ќе дојде таа ситуација, супер ќе дојде и така натаму. Се преживува кога ќе го добиеш првиот стенд, кога ќе ти го направат, кога ќе ти ја збрцаат жицата до тука, после викаш, чекај бе, јас сватив. Така. И вториот поголем проблем е што луѓето многу касно почињаат со првиот оброк. Значи првиот оброк го зимат во 12:01 и тоа е веќе хендикеп за организмот, тоа е шок. Ама стварно не се гладни. Чувствувам дека не сум гладен од сабајле. Не ми се отвара уста. Се сложам, нека се прво станување треба да се напие 1 или 2 чаши вода од сабајле. Тоа е битна работа. Без оглед дали сум жеден или не. Не, обавезно. Ни жеден, ни гладен, дали сте прво стануваш 2 чаши вода пиеш за да надокнадиш изгубената вода, бидејќи организмот навечер за да ги врши своите метаболни функции, ја губи водата и дехидрира во текот на ноќта и од сабајле обавезно 2 чаши вода. Без никакви додатоци, ни лимон, ништо. Чисти чаша вода, 2 ќе се напиете и после тоа, после 15 на минути 20, можете да го земете ваш прв оброк и најдобро е првиот оброк да биде овошје. Дали е тоа јаболко, дали е тоа, да кажам, најдобро јаболко, банана или некој смути да направите од сабајле, да биде некој си по добро избалансиран енергетски доручок, да кажам, па после тоа ќе се оземете другиот оброк и така натаму. Али најбитно е сабајле што порано, да кажам, помеѓу 7 и 8,5 да го имате просто за да може организмот да почне да врти, да вари нешто и така натаму. И обавезно не заборавајте, луѓето често пати заборават, порано секојдневно во куќата имало некаков си облик на чорба, дали било тоа грашак, боранија, гравче, све било тоа чорбасто. Мора да со чорбата најдобро се решава перисталтиката и нормално и се решаваат и другите проблеми, што нема запек да имате никош и така натаму. И течности повеќе ќе внесувате. Подтечна храна подобро. Сувата храна секојаш проблеми ќе ви направи. Ја па инсистирам на сува храна затоа што со течностите мислам да ја разредам. Да.
Тоа е добро. И ресабратолот е исто добар од виното, што е една чаша вино треба да се пие, али само една чаша, не повеќе црвено вино, така да... Опс, се извинувам. Ги замолувам моите пријатели и колеги, бидејќи комуникацијава е на Вибер, да не ми праќаат во моментов, смени го кадарот. Дај ме на широк кадар. Да, дај ме на широк кадар за да го вратам мрчкам ова. Знаеш што, Мики, ова е добар момент сега да направиме една кратка пауза. Ајде, и да. веднаш потоа да продолжиме. Те Ајде, молам, запиши, бидејќи кој што сум ветрушка со паметот, запиши прашањето, ќе ми биде на колку често оброците треба да се земаат, и ти ја спомна паузата од 12 сати која треба да ја направиме, спиење или јадење. Има една теза која ја слушнав нова, па ме интересира ти да ми кажеш за тоа. Вели, 8 сати јади што сакаш, али 16 сати ништо уста. Океј. И тоа е добро. Океј, важи. Ајде, се слушаме. Драги мои пријатели и пријателки, продолжуваме со емисијата и продолжуваме разговорот поврзан со нутриционизмот и нашиот имунитет со магистар Миодраг Стојановиќ. Да ви кажам каде шо све работи и така натаму, ничком преку глава. Но, во секој случај, му посакувам уште еднаш добро вечер, добро дојдовте уште еднаш, направивме малку пауза. Слушај, и толку многу муабети за храна и прехрана, па и огладневме, иако сето ова заплашувачки делува. Ајде, одиме, значи, кога, колку често и паузите од оброците? Така, значи, дали ме слушате сега? Да, те слушаме одлично, дури и подобро од преска. Значи, секојдневните испитувања што ги вршат научниците од областа на нутриционизмот и на здравата исхрана е дека вие на организмот морате да му пружите шанса да има период на одмарање, за да може правилно да функционира. Добро беше твоето прашање на колку време да јадеме и колку време да одмараме. Значи, по некои дефиниции беше дека и јас го тврдев истото, дека вие кога ќе почнете сабајле првиот оброк да го земете, да кажам, во 7:30 или во 8 часот и последниот оброк да го земете вечерта во 7:30 или во 8 часот, значи 12 сати да имате дел со кај што ќе зимате храна и 12 часа да имате кај што ќе одмара организмот. Во тие 12 часа што земаме храна, колку често можеме ние да земаме храна? Ајде, охрабри ме, молим те. За да не полудам, да не почнам да си ја гризам раката. 3 главни оброки и 2 ужинки. Значи, точно е така избалансирано 12 сати да може тоа да го прави. И со скратувањето би можеле тоа да го направите. Што е бе тоа 3? Што е тоа 3 оброка бе? Кај живеете бе? Значи, ке имате доручек, имате ужинка, ручек, ужинка, а 5 оброка се тоа сосема е доволно и те како добро ќе функционира. И нема да бидат преобилни оброците. Ако вие земете 1 или 2 оброка, тие ќе бидат преобилни заради тоа што тогаш добивате наплив дека ќе бидете гладни, еден страв добивате, фобија дека сте гладни. У принципи кај сите луѓе е така, прекумерно велико ќе седнете во кафеа на негде, прекумерно од седењето ќе седнете 4-5 сати, за тоа време ќе изедете едно чудо леп, ќе изедете едно чудо, да кажам, месо или кебапчиња или веќе не знам што таму, и така веќе ќе го преоптоварите организмот така натаму. Уз тоа идат и пијалоци, идат и газирани пијалоци, така да... Ама ако фатиме српско оро, онака опа. Ако тоа ќе потроши на се, тогаш иде тоа. Кажи ми, сега има за оброците. Дали можеме да лажеме? Еве, навикнати сме на поише храна, ова е кој ќе влеземе, на пример, у супер педантно. Дур да влеземе у тоа.
Можеме ли да се лажеме со нешто да смириме совест, немирот на стомакот, гастритисот, учен на малце повеќе калории и така натаму? Со што можеме да го лажеме? Знам за краставицата, до овде ми е дојдена. Значи секогаш можете да го излажете организмот на еден следен начин, бидејќи пред себе имаш една совршена креација, не е лесно да се излаже, нели? Со лесни супи можете да го излажете организмот. Така да ќе внесете супа која нема многу калории и така ќе го излажете дека се едно од исто од производите кои... Пази само малце, кога викаш супа, у овој момент знаеш што прави? Ја вади она кесичкана. Нешто, мислам да се разбереме. Дека збориме за домашна супа, дека супите купечки во кеса се жив отров. Па сега кој како сака. Отров, така. Значи збориме за домашна супа, да ставите само едно фиде да ставите морков, да ставите пашкана, да ставите целер, кореното целер, да ставите ова што е листот од целерот, магданоз да ставите како подобрувач на вкусот и сите тие ќе ги сварите не повеќе од 6 до 7 минути, максимум 8 минути и на крај може една рака овес да ставите. Точно ќе добиете еден извареден добар оброк кој нема да изобилува со многу калории. Што беше последното? Што да ставиме во ова? Овес во супа. Овес. Да, тоа каква чорба ќе искочи, супер ќе искочи, да. И тоа на крај ќе ставите само кенабабри маце. Чекај сега, супа, ама блютњава не можам да ја јадам. Ти не се ја пробал, и како ќе можеш да ја ядеш? Без сол? Мислам, тоа е малце сол ќе се стави, малце ќе се стави со прва работа без сол. Сол ќе се стави. Добро. Али е добра како тоа. Втора работа, не знам дали се сеќаваш, порано грците едно од главните јадења што го правеа кога сака да гугосат, некој беше да направат една тава со бамја. Бамјата има многу малце калории, 100 грама бамија имат само 30 калории. Така да можете бамија и како и тоа е добар. Да, после се осеќа надалеку кога јадеш бамја, мислам после бамјата. Има такви едни ефекти. Да, турлитава со бамја. Турлитава. А турлитавата па? Така, турлитава. Па турлитавата малце комбинација. Турлитава порано се правила без месо. Ако без месо супер е турлитавата, него ние се научиме турлитава да правиме или компир манџа да правиме со месо, порано компир манџата била без месо. Па чекај сега, нели месото се протеини, нели проблем е компирот? Да, али така, да. Значи комбинацијата не е добра. Значи вие може да јадете посебно месо, посебно компир. Заедно значи не компир и месо, не и месо и компир, да. Не граф и месо. Месо, граф, ама да не ги мешаме тие. Така. И никогаш да не се прави комбинација повеќе од две. И дури и овошји кога зимате не треба повеќе од овошји, максимум 3 комбинација да направите. И тоа треба се акцентирај го, ова е добро. Значи, кога јадеме две работи да јадеме, тоа ли сакаш да ми кажеш? Апсолутно. Да, во Шаолин храмовите и хиндусите тие секогаш комбинираат две работи. Ако зимат леп, им е една работа. И одозгора може само да стави, да кажам, джем или да иде едно јајце со лебот и тоа е за него веќе комбинација од две работи. Така да многу е битно. Вака, да нагласиме, бидејќи ова е добар совет и за мене оригинален. Добро. Во тањирот, ако ставам парче месо и салата, толку. Нема грашаче, компирче, ова и она и такви тие работи. Не. Значи две работи само да мешам. Апсолутно. И ќе видите колку подобро ќе се чувствува. Ако земам млечен производ не се комбинира со месо, така? Јас, например, препорачувам сите да ги сфрлат млечните производи од една проста причина, бидејќи прво преку млекото се добиваат многу афлатоксини, кои беа страшни, беше нормално пред 2 години беше тоа една топ тема направена, бидејќи и заборавивме на неа. И заборавивме и афлатоксинот е еден од пострашните токсини што може да се јават. И затоа млеко и се преку млекото ќе внесете многу антибиотици со кои се боцкаат добитокот, тоа е кравите.
се ставаат и стероиди за да дава повеќе месо, се ставаат. Дали истото важи и за кисело млеко, за јогурт, за сурутките во прав? Да, вака сега, значи млечните ферменти заради бактериите што ги содржат корисите за нашата дигестивен систем, за нашиот дигестивен систем и регулирање на перисталтиката, е препорачливо, али не повеќе од 2 пати во неделата да го направите. Вау, толку малку. Толку малку, да. Добро. И тоа е незгодно бидејќи веќе кравите и третирањето на кравите, значи имаше професор Какоринов, имаше едно своја предавање каде што кажа дека во овој момент да се направи акција зиро толеранција, во Европа треба да бидат затворени 300 фарми во моментот. А тоа зиро толеранција значи третирањето на добитокот, да се носат по ливади, да не се боцкаат, телињата, тоест кравите на вештачки начин да не се обладуваат, тоест на природен начин, телињата да не се тргнат, за да не цицаат, за да има негување на вимето на кравата, да не се мозат со мозници, што се овие автоматски, да не им се стават антибиотици, да не им се стават стероиди за да дават, дали замест да не им се значи, дават. се тешиме кога купуваме млеко и мислиме дека Тоа е некоја бела течност, да, и сирењето и млекото тоа е бела течност. Многу од храните кои содржат се на база на сурутка и се нискокалорични, се добри за онаа протеинска диета. Колку се они па проблематични во ова? Кај сурутката, значи нешто од производите млечни што може да останат, да кажам, како добри, тоа е евентуално сурутката и урдата. Тие две работи може да се издвојат од тие, бидејќи начинот на кој што се добиваат е поинаков. Меѓутоа, еве приметете и вие кога ќе отидете во продавници да земете на пример урда, на секој или на секој втор млечен производ пишува растителни масти. И сега кои се тие растителни масти кои ги има во урдата? Најчесто палмино масло е. Најчесто палмино масло, да. И тоа е незгодна работа, меѓутоа дојдовме до првото дека луѓето веќе индустриите тоа го гледат како механизам за добивање пари и само гледа да го има обликот и да го има вкусот на тоа, а не го гледа дали ги исполнува здравствените услови и така натаму. Океј, кажи ми сега за фреквенцијата уште еднаш, па ќе идеме за имунитетот малку поопширно. Значи, онаа теза ја слушнав, некои ја користат, например, 8 сати јаде, но 16 сати ништо не јаде. 1/3 у денот ја посветува само на храна. Што се случува за тие 16 сати и колку мислиш дека може да биде? Бидејќи ти ја препорачуваш она на 4 сати и така натаму, овде ти вика немаш ограничување. Што сакаш, колку сакаш, ама 16 сати ништо во уста да не ставиш. Види, многу сме близко, тоа теза нели полека заминува во историјата, бидејќи 8 сати не е тоа ти колку сакаш да. Пак мораш да бидеш умерен во јадењето и тоа е значи да почнеш со доручекот или појадокот во 8 часот и да завршиш во 16 часот, што не е некако си голем проблем. Јас можам слободно да кажам дека доста често мене ми се случува тоа, да првиот оброк ми биде сабајле 7:30-8 и последниот да ми биде 4-4:30 кога се вратам дома. Така да не е тоа, не знам како, али има простор организмот да се релаксира. Значи да ги свари, да направи симбиоза, да преработи, да ги искористи сите корисни работи, да ја направи перисталтика, да се одмори. Значи му давате вие повеќе простор за одмор на организмот да може правилно да функционира. И навечер нормално кога се лачи мелатонинот, вие да паднете во длабок сон. Како вие ќе паднете во длабок сон ако вечерте во 10 сатот сте изеле еден огромен хамбургер кој не може да се свари наредните 3 сати. Така да веќе здрава логика. Порано луѓето со самото стемнување си легнувале, нели? И ќе си легне, тоа било, да кажам, летно време 8:30-9 сат, зимно време веќе... Чекај малце, реченицава погрешно се изрази, да ти дам да се коригираш, да не те тролат, а и да им кажам на гледачите, можат да поставуваат прашања, јас ќе ги видам ако ги пратат, нели, на мејл или на мојот профил, рече дека со станување си легнуваат.
Мислиш со зајди сонце си легнуваат? Со зајди сонце, да, со така. зајди сонце си легнуваат. Ние сега, како легнување со зајди сонце? Ние мора да видиме полициски часи, еве почна полициски час, сега да видиме комшијата дали искача по пењоар, чекај комшиката се што прават и така натаму. Значи, поинако е, биоритамот е на современата цивилизација, пред 12 никој не легнува. Едно што е пред 12, али вие кога станувате доцна, веќе вие го држите организмот буден и тој организмот што прави? Веќе влегува во некој си дисбаланс таму и што потегнувате? Да, ми се грицка нешто, чека да грицтам, чека да пивнам и така натаму и веќе тука настануваат првите проблеми кои сами си ги правиме, нели, кога не правиме ред. Нели, тоа е и изградување на карактерот. Бидејќи ја следиш и цела ова ситуација, што мислиш ти сега за овој коронавирус и како да му се спротиставиме? Што препорачуваш? Значи, како што кажав и како нутриционист, секако. Како нутриционист, значи исхраната и додатоците кон исхраната треба да ни бидат секогаш на дофатна рака за да изградиме еден силен имунолошки систем. Зашто само организам и човек кој има силен имунолошки систем може да се избори со сите бактерии, вируси, микроорганизми кои повеќе, кои помалку делуваат секојдневно на нашиот организам. Значи, првиот систем на одбрана на нашиот организам е имунолошкиот систем. Значи, ние секојдневно вдишуваме токсини, секојдневно внесуваме некакви вид на бактерии, на микроорганизми, вируси, вакви или онакви, нали, некојаш нели ќе се почувствуваме лошо 1-2 ден, може да и да немаме температура и поминува, нели? Меѓутоа, ако ние тој имунолошки систем не го надградуваме секојдневно, ние само ќе тонеме доека еден ден не откаже имунолошкиот систем и пријатно огледање веќе не може организмот да се бори. А за да изградиме силен имунолошки систем, како што дискутиравме, потребна е добра храна, потребно е одмор и контролирањето на стресот. Ние се навикнуваме на стресот, на жалост, и веќе него ни забележуваме дека постои. И кога не забележуваме дека ни постои стресот, ние не знаеме како да се бориме тој, како да го ограничиме. Секојдневно на работа, во сообраќај. А сега и затворени дома, па се избоктисуваме. Се карате ли дома? Има ли трвење? Мислам, сега не те рчкам во твоја интима, но луѓето велат, знаеш, не секој има комотни во мал тесен простор, ограничени средства, проблеми, помала плата, доаѓа до нервоза и стрес и така натаму. Но секако, нели, дискусиите нормално се водат, сега секој има свое мислење и согледување како да се решува, што да се направи, кои се следните чекори, што треба се... Ти што би направил? Што ќе направиш за тебе и твоето семејство? Што ќе им препорачаш на оние што ќе дојдат во Health Club да побараат помош за, например, некој има кардиоваскуларен проблем, знам дека вие им давате совети за да им изработите начин на исхрана спрема годините, спрема болестите, афинитетите и така натаму. Пред све, јас препорачувам на сите да обрнат големо внимание на исхраната. Пред све, како што кажавме, нели, да тоа биде 8 или 12 часа во денот да се има оброци, после тоа да дозволат организмот да ги преработи сите тие работи и внимателно и да се одмори бидејќи сето тоа е напор за еден организам. Пред све би ги советувал да почнат да земат нормално С витамин, кој е потребен во овие периоди, заради тоа што знаете, С витаминот помага да организмот ги надмине тие работи, пред све како да го спречи антиоксидантниот стрес што стварат слободните радикали. Али пред све би советувал да земаат добри количини од реши од кордицепс, кои се богати со нутриенси, минерали, витамини, макро и микро нутриенси, така да ги надокнадат сите оние што не можеме да ги најдеме во нашата така. Дај горна камера. Да, реши и кордицепс е една од двете медицински печурки кои се каква кои светските научници дадоа големи признанија, иако на далекиот исток во Кина и на Тибет се користат 2000 години, заради тоа што во принцип и на јапонски решито има еден назив, се вика маиетаке или лек за 1000 болести. Меѓутоа, пред све, добра филозофија што решито и кордицепс тргат од стварање на
на здрав имунолошки систем. Кога имате здрав имунолошки систем, организмот како наша совршена креација може со све да се избори. Пред све содржи големи количини на германиум, просек негде околу 2000 ppm или parts per million. Само заради информација, германиум содржи и лукот кој ние го користиме на нашите трпези секојдневно, посебно сега, бидејќи има свеж и млад лук. Меѓутоа, лукот содржи негде од 30 до 50 ppm или parts per million германиум. После останатите... Што е тоа германиум? Германиум е, чекај сега, германиумот го има како хемиски елемент. Зошто е он толку многу значаен за нашиот имун систем? Значи, германиумот е единствен елемент што Менделеев се дволно дали да го стави како да биде метал или полуметал, меѓутоа е добро кога се наоѓа во растенијата и така натаму. Содржината на германиум, на селен, на цинк во растенијата што ги има, придонесуваат многу да имунолошкиот систем стане подобар. Посебно германиумот, заради тоа што германиумот е тој што го раздвижува, што го прави силен да ни биде имунолошкиот систем. И секако покрај германиумот тука се и полисахаридите, полипептидите, трипентаноидите кои ги содржи рейши и кордицепсот, и така да ние со еден силен имунолошки систем можеме со све да се избориме. Вие сте единствен, доктор Робинсон Health Club е единствен увозник на рейши во земја, барем не сум сретнал други, сум сретнал во комбинација со неколку други и така натаму. И овдека стои и пишува, вика, успеав да прочитам, изгледа од рейши уми. Браво, со наочарите. Подобрување на имунитет, забавување на старење, регулирање на шеќерот во крвта, сузбивање алергиски реакции, антиоксидациона ревитализација на организмот, детоксификација, враќање на силата при хроничен замор, зајакнување на сексуалната мој... срам да е. Одстранување циркулаторни блокади од КБЦ. Што значи ова последново? Кардиоваскуларен систем, КВС. Од кардиоваскуларниот систем. Сакаш да кажеш дека оние што имаат стеснување и наслаги во вените, дека апсолутно, може реверзибилен процес да се направи? Да ги трне наслагите, да ги растопи наслагите, така натаму. Тоа се све, значи, сето тоа доаѓа од првата... Можеме ли да веруваме на све ова напишано и зошто треба да веруваме? Апсолутно. Значи, самиот јас бев скептик кога почнав да работам со рейши, меѓутоа времето поминувајќи и задоволните пациенти што ги имаме од Македонија, не зборам од надвор, од Македонија, ми дадоа волја и сила да верувам дека сите тие работи се вистините, бидејќи луѓето постигнуваат многу добри ефекти, посебно постоперативни или со вакви некои си и слични заболувања, али сето тоа доаѓа од добриот имунолошки систем. Со добар имунолошки систем се надокнадуваат сите тие работи. Тие се сите останати работи кои рейшито и кордицепсот ги прават. Кордицепсот, например, го зголемува кислородот во крвта за 30-40%, така да вие добивате повеќе енергија. Добива храна клетките и се ствараат едни аеробни услови кои се добри за правилно развивање на организмот и за повеќе енергија. Но, апсолутно. Ние пред да започне ова целово со корона, имавме една емисија. Вие сте магистер и вашата магистратура како точно гласи? Активни компоненти во рейши печуката, канодерна киселина. Значи, вие сте магистер баш за рейши што се однесува. Апсолутно. Мојот магистарски труд беше за рейши, да и го правев на факултетот за фармација таму со ХПЛЦ. Значи, ние ова не сум те нашол некој бајач таму негде по планини кај што си измисли дека ова што го зборите е базирано на научна... Апсолутно, на долгосежни истражувања. После таа емисија се случи, имаше огромна побарувачка на рейши и дури снема рейши кај вас. Па чекавте еден период. Сега кажи ми една работа. Во тој период кога снема, бидејќи и јас земав од кај вас, кога снема, ме фати еден вирус кој ме утепа.
колку е кумулативното дејство на решито. Дали мора дневно да се зема или имам кумулативно дејство? Дали ја ако земав реши редовно во тој период, ќе го одбегне вирусот или ќе го полесно ќе го помине? Тука ме интересира, бидејќи ми ги знаеше маките што ми беа тогаш негде во јануари месец. Так. Може и корона прилежа, појма нема. Да. Значи, секако дека има и кумулативно дејство, меѓутоа мора имунолошкиот систем, тоест имунитетот да биде на многу високо ниво, за да може по престанување на земање на решито да имате еден одреден период, нели, каде што тоа акумулиран здравје, да го кажем, или добар имунитет ќе го одржи на вашето здравје на одредено ниво. Заради тоа што и секојаш треба да се грижите нормално и со исхраната да бидете на одредено добро ниво, редовно да внесувате витамини, минерали, протеини, масти и користни што се. Меѓутоа решито си бара еден период, нели, да користите подолг период, на пример минимум треба 6 месеца да користите, па можете еден месец пауза, па после пак да користите, заради тоа што секојдневно ние на некој начин што го кажа стресот и начинот на исхрана ни го намалува имунитетот и вие нонстоп мора да го држите под напон, тоест нонстоп да го бустирате имунитетот за да го одржувате, заради тоа што лесно ќе биде ако вие живеете во рурална средина каде што ќе искочите на поле, па ќе немате телефон мобилен, ќе немате стресови, ќе немате нервози и ќе можете да имате добар имунолошки систем. Ако сте во град, кога сте постојано под стрес и под лоша исхрана, вие нонстоп морате да взимате некој се суплемент по моја препорака, бидејќи нема никакви нуспојави, реши и кордицепс и да бидете секојаш заштитени и кој год да дојде вирус или да дојде некој си друго заболување, имунитетот е тој што прв ќе ги одврати или ќе опоминете тоа на многу или нема да имате такви последици. Значи ова не е само мое мислење, че тоа е мислење на истражувачи од светски сразмери научници и од Кинки универзитетот во Јапон први го направиле тоа испитување и затоа мене ми се допадна тоа и продолжив јас да ги вршам испитувањето и нормално и сега имам во најава уште некои испитување што ќе го направам во вршта со решито и со кордицепсот, така само да ги докажеме и да ги прошириме делувањето на решито и на кордицепс. Кажи ми уште ова. Многу луѓе за прв пат се сретнаа со решито. Еве, после таа емисија, кога беше во ноември, декември, јануари, февруар, март месец, во комуникација сте со дел од тие луѓе и така натаму кои се членови на или корисници на доктор Робинсон Хелт Клабот. Какви се нивните искуства? Сега само нели можеме да се фалиме, да си правиме реклама. Те молам биди искрен колку можеш да ми кажеш што се нивните реакции во врска, бидејќи неверојатно е ова што пишува да човек тешко може да прифати затоа што за многу работи не прелажеа и така натаму. Така. Значи сега е во изобилие во сите аптеки кога ќе влезете, имате едно чудо суплементи, сите кажуваат ова е за тоа, ова е за она и така натаму. Мене тоа што ме фасцинира е испитувањето што се врши на Кинки универзитетот во Јапон, каде што луѓето ги докажале научно и клинички ги докажале добрите или бенефитот што се ствара со решито, зашто драматично го подобрува имунолошки систем. Меѓутоа мора да се знае дека дозите на добро изграден имунолошки систем кој веќе има нарушен имунолошки систем се Мики, застани малце. Грама дневно ресурс. Значи, повторија реченицата уште еднаш, оние што имаат нарушен, имаше мал прекин, оние што имаат нарушен имунитет, имунитет треба да внесуваат дози од 2, 5, дури 10 грама дневно од режи печурката и така натаму. За да може 2 грама, комбинации. 250 милиграма имам ја во ова, што значи 8 треба на ден да внесам. Да. Имаме проблем. Да. Мики, застани. Застани. Или треба ќе внесам. Застани, имаме прекин малце во комуникацијата. Да се стабилизира програмата, да се и стримингот.
Не фаќај ништо, те молам, не фаќај ништо. Миодраг, не фаќај ништо. Ништо. Да. Не. Еве, добро. Те молам, не фаќај ништо. Ја исклучи камерата. Ништо, остануваме тогаш должни да му се заблагодарам на Миодраг за разговорот. Она што можам да ви го препорачам, драги мои, дополнителните информации во врска со ова што го зборевме, го имаме и на уште една емисија, уште подетално. Требаше оваа емисија да ве подсети на токму на тоа, да ја најдам само емисијата наназад пред 4, 5, 6 месеци, да видиме. Мики, повторно се јавуваш во програма, ама не можеме не можеме да воспоставиме. Ајде да пробам уште еднаш. Миодраг, те немам со слика. Те имам, окей, се слушаме. Окей, ја некако сакав само да им кажам на гледачите, имаме една емисија, ја побарав таа емисија од пред неколку месеци, таму цело време разговараме на кој начин решито и кордицепсот делуваат на имуниот систем. Најдобро е сега да ги посоветуваме што? Доаѓање и комуникација не, но затоа постои телефон, можат да побараат совет, а вие да извршите и достава на, да речеме, овој имунобустер. Апсолутно, на куќна адреса, така, да. Значи, на куќна адреса доставуваме без никаков проблем. Треба е потребно да се јават на нашиот телефон 070-221-222. Повтори побавно. И да направиме... Повтори го телефонот уште еднаш побавно. 070-221-222. Добро? Во ред? Доставуваме на домашна адреса, потребно е да ни се јават, да ни краток разговор да направиме, за да ги прашаме кои им се дневните активности, како им е здравствената состојба, на кои години се, кој пол се и така натаму, за да им направиме нормално и краток преглед на активности кои би требале да ги прават и како да се однесуват. Може ли сето тоа по телефон? Па да, може и по телефон, нормално може, најдобро ако имат крвна слика да ни пратат, тоа најдобри показатели ќе добиеме, заради тоа што точно ќе видиме железото во каква, на кое ниво е. Крвна слика со резултат од железо? Океј, Мики, лоша е линијата, ја ти се извинувам. Вака, драги мои пријатели и пријателки, само ќе ви кажам следно, доктор Робинсон Health Club. Доктор Робинсон Health Club. Еве ги информациите каде што можете да ги добиете за Реиши. Со тоа што имате на оваа страна drrobinson.mk, сите информации можете да се јавите на телефонот што ви е доставен, така што ќе вие ќе си одлучите што ви треба, дали ви треба, како ви треба и така натаму. Ја ви посакувам добро здравје, ви благодарам за вашето внимание, драги мои пријатели и пријателки. Ние утре вечер ќе имаме уште една емисија, поготово која ќе биде интересна за луѓето кои се во некаква изолација, каде што сега зборевме за нутриционизам, а следниот пат утре вечер ќе збориме малце за психичкото здравје. Благодарам уште едно за вашето внимание, лека ноќ и пријатно.